Голтка ракија. Старата визба мириса на свежо наточена ракија. Од она најлутата ракија од која по една голтка пивнувавме за секоја задушница. Точевме во малото стаклено шишенце и заедно со пченицата и виното ги носевме на гробишта. Кога стигнувавме кај гробиштата, секогаш првично ми застануваше грудка во грлото, усните ми пукаа од недостиг на вода, тешко ми беше да подголтнувам, а никако не помислував да јадам од храната што луѓето во изобилие ја носеа таму. На влезот, секогаш купувавме свежо цвеќе, и тоа за мене беше единствено нешто што сметав дека треба да го оставам врз студената плоча. Кога навлегувавме по малите патеки што ги издвојуваа парцелите на градските гробишта, најдувавме на многу луѓе, мажи, жени, деца, баби кои претоварени се движеан кон вечните почивалишта на најмилите. Со дел од нив се разминувавме тивко шепнувајќи си едни на други. Бог да ги прости. Со други, иако не се познававме, ќе се пресретневме и постарите баби најчесто знаеа да ми тупнат во кесето храна и посно и мрсно и благо и солено, од се помалку за душа на починатите. Не ја сакав таа храна. Кога немаше гужва, чувствував извесен спокој и тоа некако влијаеше да се ослободам од кнедлата во грлото. Тогаш имав чувство дека починатите на вистина имаат мир. Тивко се доближував до гробот на баба ми, ќе го избришев со крпата што секогаш беше таму, за да биде пристојно, чисто. Палев свеќа за да и го осветлам сончевиот ден. Го ставав цвеќето врз плочата и седнував. Спонтано ми доаѓаше да изборувам, да и раскажам како поминувам во периодот, што се ме мачи, но и што ме радува. Останував 15 на минути, потоа земав од прелутата ракија, лизнував малку зашто не поднесував повеќе од голтка и сипував покрај гробот, а истото го правев и со пченицата и виното. Ракијата никогаш не сакав да ја пијам, особено не она домашната со висок степен на лутина, толку лута што секоја голтка пече и вжештува во градите, па потоа ти наметнува да пиеш многу вода, да го изгаснеш внатрешниот пожар, за пократко време, повторно да продолжиш исто. Со такви приврзаници на ракијата растев низ животот. Ги имав и блиски, и подалечни, и никогаш не можев да си објаснам како овие луѓе станале толкави зависници, што подоцна од чашка или две нозете им се одземаа, јазикот им се врзуваше, а расположението стануваше ролер костер. Една минутка смеење, друга минутка врескање, малку песна, многу пцовки, понекоја солза, непотребни кавги, понекогаш и тешки обиди за физички пресметки, што секогаш завршуваа со ничкосување на местото каде што се нашле. Отвори во визбата од каде што доаѓаше силната миризба. И, како што предпоставував, ракијата беше истурена врз чергата. Всушност, не беше цело шише истурено. Останало дел за нагробишта, но доволна количина создала огромна водена дамка на подот. Го отворив прозорецот од визбата, да се создаде провев и поскоро да испари алкохолот со сите лути спомени што излегуваа од пластичното шише.